лесно да се излечат во еден континуитет и на еден филозофски начин да се обединат, да се види како тие едно со друго. Ако има цареви, царевите имаат палати, ако имале палати, имаат уметност, ако имале уметност, имаат филозофија, ако имаат филозофија, имаат наука, што му е дадена да направат оружје, накити, да направат облеки, да направат се она што го овозможува животот и го тера напред. Мислам дека баш македонците од периодот на Филип и Александар имаат создадено трајни вредности во уметноста. Тоа се статуите од цела една тајфа на македонски скулптури, па мозаиците, па палатите, па црквите. Вчера хунзите рекоа вака: од се што видовме, многу ни се бендиса архитектурата, дека и тамо кај нив е иста со чардаци каква што е, али ни направија впечаток црквите македонски. Немавме можности, а сигурно ќе имаме соработка за да им кажеме дека македонските цркви се олицетворение на палатите на царевите, од каде што статуите се покажаа како фрески на ѕидовите, како мозаиците кои што рипнеа по ѕидовите, по небосводите, за да ја поврзат таа уметност која што беше стегана секаде по македонските градови, ширум по светот, богато растурена. Овој пат ние ја гледаме збиена во црквите, од каде што корените хунзите си ги виделе и тие не припаѓаат на христијанската вера, али се повеќе и повеќе се доближуваат до неа, сваќајќи го своето потекло. Инаку книгите, јас со Аристотел си дадов една задача, родословието да го видам, не само на Аристотел, родословие на уметниците, родословие на ораторите, родословие на царевите, родословието на сите македонци поврзани со Аристотел во местото кога се создавала светската наука. Како татко на сите науки, тој имал цело време по 40 соработници кои што пишувале, препишувале, а тоа се царските другари, тоа се кнезовите што покасно ја ширеле таа наука по светот. Потоа во Алкомена имам исто така опфатено дел, Пелагонија, тоа се царствата. Евридика е мајката на Филип. Кога Евридика се омажила и отишла во Пела, тогаш врската помеѓу принцевите на Филиповото кралско семејство и линкестидите, пелагонците, станале уште почврсти и тогаш ни ги даваат сите генерали, соработници на Филип, сите царски